Во минатото, бабините игри биле играни по цели денови. Се играле најразлични игри, како например, плочка, граница, играње со челнок, пластик, скокање на јаже, правење кули и многу други. Во минатото се играле на земја бидејќи немало бетон. Плочката се случувала со игри, тоа што тогаш не имало бетон. Бабините игри порано биле многу поларни за разлика од денес. Во денешно време било се Браво! Со кредите во различни бои се цртаат графитите. Нашата цел е на денешно време младе деца и ги играат повеќе бабини игри, колку да играат на компјутерите. Бидејќи по-здраво и по-корисно. Фати зелена са по-близки боја и фатор. Све е фатено. Такво фарбање си го запустив и ни можеме.